Денес бев и го посетив сајмот на книга, започнува од денес. И навистина има голем избор. Јас направив избор од четири книги, за кои што сметам дека би им помогнале во животот. А тоа се од Робин Шарма, Манифест на секојдневниот херој, оваа книга. Џордан Питерсон, 12 животни правила. Ова е првиот дел, има и втор дел. Џен Синсеро, Ти си ѕвер. И Џен Синсеро, Ти си ѕвер за правење пари. Верувајте дека единствен начин да го вежбаме мозокот е со читање на книги. Да го знаев ова многу поодамна, би го правел пред многу години. Но никогаш не е доцна, па и сега и на овие години, да читаме, да се надградуваме, да учиме и да го тренираме мозокот. Затоа ви препорачувам на сите, посетете го сајмот на книги, направете ваш избор и почнете макар со пола час дневно читање на книги.